Лилит во астрономијата и Лилит во еволутивната астрологија. Како што знаеме сите, планетата Земја и другите планети се движат околу Сонцето или, подобро речено, околу тој сончев систем. Месечината е нашиот сателит и месечината кружи околу нашата планета Земја. Е сега, кога ќе стигне до таа позиција, каде што ќе биде најоддалечена од планетата Земја, така се израчунува таа математичка точка, која што е наречена Лилит. Значи, во универзумот, во космосот постојат многу од тие такви математички точки, кои што немаат скоро никаква улога. Во еволутивната астрологија, Лилит или црната месечина е една фигура која што ни ја носи символиката на една еманципирана жена или девојка, која што се бори за слободата, за своите права и за еднаквост.